Јас сум Бајса Рифовска, музичар, педагог и изведувач на традиционални инструменти, инструменталист од прв ред во Националниот ансамбл за народни песни и игри «Танец од Скопје». Моето детство е врзано за случувањата од Источна Македонија, поточно како почеток во Берово, каде што таму бев до мојата осма година со мајка ми, потоа Делчево и Македонска Каменица, каде што се селевме од разни причини. Мојот прв инструмент, реален, беше мандолина, подарок од мојата баба за мојот осми роден ден, и така практично влегов во школски оркестар и почна реално да се развива мојата музичка приказна на вистински реален инструмент. Мојата прва педагошка работа започна токму во Средното музичко училиште Илија Николовски Луј како професор по традиционални инструменти. Секако тоа дојде од довербата стекната од мојот професор Драган Дутовски, кој што ми беше професор по тие инструменти на факултет. И практично стекнатата доверба ми даде можност и јас да бидам едукатор на деца. Искуството како професор во Средно музичко училиште даде понатамошна можност и насока во професионалниот државен ансамбл за народни песни, игри, танец. Моите ученици ги учам да пред се го сакаат она што дошле, нели, да го научат, пред се изворната музика, изворните инструменти, но ние како педагози ја имаме и другата обврска да бидеме на некој начин баш педагози и во некој случај и психолози, да може децата сами да се изборат со некои стеги што ги носи модерното време. За да се дојде до негде, за да се стигне до нешто, е да се избори сам да дојде до некои вредности и квалитети. Највлијателната личност во мојот живот е токму мојот драг и ценет професор Драган Даутовски. Првиот контакт почна на Факултет за музичка уметност како негов студент, како што тој знае да каже мојот најдобар студент. Веќе го нарекувам мој втор татко, затоа што се и однесувал така во време на студиите. Имаше многу животни приказни на кои што гледам дека има доста стереотипи како жена. Како може жена да свири тапан, тоа е машки инструмент. Како може жена да свири сега на свадба кларинет, затоа што тоа не е обично во нашето секојдневие тука. Скршив стереотипи и во смисол на психосоцијална тема не е музика за девојчиња. На некој начин менторско дело да делувам на децата од ромска популација. Ми прави среќна што дел од моите ученици исто така сега се со мене колеги во танец. Порака до младите ромки е секако најпрво да се следат себе си, да се стремат кон остварување на нивните соништа. Значи, тоа не мислам само на оној стереотип кој ја прави класичната ромска девојка да, нели, целта да она биде најубавата на ромска свадба и да биде тоа, нели, животен врв, но пред се да се стремат кон едукација и да она што го има во нив како дар и како способност да се извади на виделина, во смисол да се биде корисен во општеството, затоа што едукацијата, високото образование е клуч на нешто со што може да се срушат многу стереотипи. Значи, да не се остане онаму кај што сме биле пред многу векови. Така што се надевам дека вистина тој број на едуцирани луѓе ќе порасне и ќе почне да се размислува малку поинаку во животот.